САД ја осудува Бугарија за односот кон македонското малцинство, македонските власти молчат. Премиерот Димитар Ковачевски без конкретен коментар за извештаите на Стејт Департментот во кој се нотира дека во Македонија нема системска дискриминација кон малцинствата, а се забележува дека во Бугарија не се почитува правото на здружување на Македонците и не се почитуваат одлуките на Меѓународниот суд во Страсбур. Сме можеле да го прашуваме за Стево Пендаровски, но не и за Румен Радев. Вака премиерот Димитар Ковачевски одговори на прашањето дали би реагирал кај бугарските власти и бугарскиот претседател за негирањето на постоењето на македонскиот народ. Од официјална Софија не само што не ги признаваат Македонците во Бугарија, туку доста често воопшто го негираат и постоењето на македонскиот народ. Според тамошната реторика сме биле еден народ, односно сите Бугари. За овие тези кои доста често доаѓаат директно од Радев, премиерот на Македонија не можел да коментира. Прво, претседател на Република Северна Македонија е Стево Пендаровски, претседател на Бугарија е Румен Радев. Прашањата за уредувањето во нашата држава во однос на управувањето, како врвна политичка фигура, народот го избрал Стево Пендаровски. Претседателот Радев е претседател на Бугарија. И затоа, кога ќе имате прашања за претседателот Радев, ќе можете да ги поставите на бугарски политичар, а кога ќе имате прашања за претседателот Пендаровски, можете да ми ги поставите на мене, да ги разграничиме тие две работи. Ковачевски на еден начин го оправдува фактот дека Бугарија целосно го негира македонското малцинство кај нив, иако факт е дека Македонци има и од другата страна на источната граница. Според премиерот, имало и таму Македонци, но уставното уредување на таа држава не дозволувала признавање на малцинството, поради што и не можел да бара такво нешто. Има граѓани во Бугарија кои што се самоопределуваат како Македонци и на нив им припаѓаат правата кои што согласно нивното уставно уредување, согласно европските норми и правила, на европските институции, на Советот на Европа, на Судот за човекови права, треба да им биде овозможено да ги остварат, исто како што на секој граѓанин кој што се самоопределува на подруг начин од Македонците во нашата држава, му припаѓа правото согласно нашиот устав и нашите законски определби да своите права на колективен начин кај нас може да ги оствари. Ковачевски вели се грижел за Македонците во Бугарија, иако и тие и оние од Грција и други држави велат дека немаат никаква грижа од властите во Македонија. Апсолутно, ние секогаш сме реагирале во однос на сите граѓани кои што во било која друга држава се определуваат, се самоопределуваат како Македонци. Македонци има во сите држави, скоро во светот, како што има Македонци во Соединетите Американски Држави, во Германија, во Швајцарија, така има Македонци и во Бугарија, и во Грција, значи луѓе кои што се самоопределуваат како Македонци и на нив им следуваат сите права кои што им следуваат на сите граѓани. За проблемите на македонското малцинство цело време говорат и самите Македонци од Бугарија, порачувајќи дека македонските власти воопшто не водат грижа за нив. Откажувањето од нашето малцинство кај источниот сосед е еден од условите за напредок на Македонија на европскиот пат, односно нешто што мора да се откажеме со цел избегнување на евентуална нова бугарска блокада.